Голем земјоделски протест и блокади на патот кај Облешево најавуваат оризопроизводителите за утре, откако сите рокови што и ги дадоа на владата за средба изминаа, а до средба не дојде. Е најавен за утре, вторник, во 10 часот, во Облешево, како и неколку пати што беа. Ова не ни е прв протест, сега протестот континуирано може по 2-3 сата, може и механизацијата да остане и ќе продолжи неколку дена во континуитет. Според оризопроизводителите, белото злато им ја зацрнило живеачката, па листата на барање сакаат лично да му ја дадат на министерот за земјоделство. Нашите барања се да и министерот дојде и да ги чуе барањата на, мислам, значи, маките на земјоделците. Дека субвенциите ќе бидат 4000, а дека цената ќе се покачи на оризот, за жал тие замрзнуваат цената, значи барам одмрзнување. Од владата не прецизираат дали нивни претставници утре ќе се појават во Облешево, но се децидни дека оризопроизводителите не се и нема да бидат оставени сами во маката. Тим од Министерството за земјоделство ќе ги сослуша оризопроизводителите и ќе ги разгледа нивните барања. Во согласност со програмите на државата и буџетските средства, се надеваме дека ќе се изнајде решение од обостран интерес. Информираат од владата.